I SDSM, znajete, pokraj Државната изборна комисија, отвори телефонска линија за пријавување на неправилностите. Таа телефонска линија ќе остане активна и во натамошниот период, со цел да им даде на граѓаните шанса и понатаму да пријавуваат неправилности, кои што СДСМ ќе има повторно право да ги пријави до Државната изборна комисија. Не верувам дека се работи за посебен тип на неправилности во Гостивар, се работи за случаи кои што се распространети низ цела Македонија.